Dobro, może zaczniemy. Dobra, może. Право на сите, јас сум Александра Данаиловска од Евротик, проектна координаторка на проектот со критичко мислење до граѓани со медиумска уместност, тоа го спроведуваме заедно со фондацијата Метаморфозис. Целта на овој проект е да се промовира медиумска писменост како основа за зачувување на правото на граѓаните да имаат различни мислења преку стимулирање на култура за критичко мислење, плурализам, демократски вредности и така натаму. Денеска ќе се одвива последната онлайн презентација на кој што ќе бидат представени локалните проекти спроведени во југозападниот Пелагонискиот и Вардарскиот плански регион, поддржани преку вториот циклус на шемата за мали грантови. Во првиот дел грантистите преку кратки презентации ќе ги представат нивните постигнувања и искуствата од спроведувањето на проектите за медиумска писменост и критичко мислење. Потоа ќе следува дискусија со учесниците за идентификуваните потреби на локално ниво, како и можноста за соработка со сите релевантни чинители и институции по нивните локални заедници. Прв гранти што ќе ни ја представи, што ќе ни го представи нивниот проект, се Сдруженијето за мултикултурна интеграција и инклузија, со нивниот и проектот гледа и чита и слуша и мисли со своја глава, едукација за медиумска писменост. Повелете. Добар ден на сите, јас сум Сонја Рилковска и јас ќе го презентирам нашиот проект, резултатите од се оно што ние успеавме да постигнеме. Прво да ја споделам, значи одам share screen. Не ми дава опција да направам share screen. Хост. Ајде сега повторно. Ајде. А, добро. Само момент. Еве го. Ете, вака гледате? Дали ви излезе на сите? Да. Е, добро. Значи, ќе ги представиме резултатите од нашиот проект. Гледај, читај, слушај и мисли со своја глава. Од самото име, значи на проектот, нашето мото беше да порачаме до граѓаните да ги примаат вестите, но секогаш да размислуваат со своја глава, да знаат, да направат што е разлика помеѓу на што е вистина, што е реалност, што е дезинформација, што е спин, што е спекулација и манипулација. Овде, значи, првенствено, овде имам накратко клаено како се нашиот проект изгледаше, значи, бевме на терен, снимавме емисии, имавме интервјуа и така натака. Целта на нашиот проект, како што и вие предходно кажавте, да ги подигнеме, беше да ја подигнеме свеста кај граѓаните, кај локалното население, кај младите, кај средношколците, да знаат да направат разлика, да можат да ги детектираат дезинформациите и манипулативните вести, кои што за жал денес се секојдневни, особено во социјалните медиуми, во на социјалните мрежи, каде што младите и се баш токму најактивни. Првенствено спроведовме една анкета и избравме двајца средношколци. Тие денес овде се онлайн, вклучени се со нас, тоа се Сезар Сади и Ивана Петреска. Ги избравме нив двајца и... Соня. Да,
Сонја најверојатно има некои проблеми технички. Не знам што се случи, ме исфрли зумот, одеднаш ме снема. Сега повторно треба да направам шер скрин, тук ме слушате? Да, да, повторно. Да, да. Не знам што се случи, значи. Стигнавме до кажар, значи 12 емисии и 5 едукативни спотови. Значи, околу емисиите, како беа концепирани, би сакала накусо само да кажам. Во секоја емисија имавме најмалку тројца соговорници. И во нив имавме интервјуа на исти прашања. Секоја емисија започнуваше со една лажна вест. Овде имаме фотографии од тоа како течеше снимањето. Еве овде на терен децата снимаат со мене. Ги учевме, прашањата заедно ги смислувавме. Значи, секоја емисија имаше најмалку тројца соговорници. Се потрудивме да селектираме и да имаме соговорници од сите социјални слоеви. Значи, имавме новинари, просветни работници, медицински лица, имавме пензионери, емисија посветена, политичари, студенти, средношколци. Една емисија пак ја направивме со 20-тина граѓани, таа ја реализиравме на плоштад, каде што правевме интервјуа со обичниот граѓанин кој што се шетаете низ градот. Емисијата почнуваше со тоа што читавме и презентиравме една лажна вест. И на крајот од презентацијата на лажната вест прашувавме, велевме лага или вистина. И почнуваа интервјуата. Ги прашувавме нашите соговорници. Дали сте слушнале ова вест? Дали сте ја прочитале? Што предизвика кај вас? Значи, од сите тие интервјуа, заклучивме дека граѓаните беа на вистина многу често биле доведени во заблуда, биле излажани, биле изманипулирани, многу често не знаеле што е вистина, што е лага од она што го прочитали и не знаеле како истото да го проверат. На самиот крај од емисијата, ние ја кажувавме вистинската вест и дававме една поука како во иднина тие да можат да ја проверат таа вест и како да се уверат дали она што го прочитали и што го виделе е лага или е вистина. Едукативните видеоспотови, морам да кажам, дека беа навистина многу интересни. Во нив главни актери беа нашите волонтери. Тие беа штосни, направени како за млади луѓе, особено. И значи, биди фраер, имаше пораки, мисли со своја глава, не верувај во она што ќе го видиш. И значи, верувам дека ќе имате и прилика и да ги погледнете нив. Овде не е секако во презентацијата. Нив ги има и на YouTube, и на Facebook, и... Ете така, сега стигнавме овде. Морам да кажам дека имавме голем досек. И особено на Facebook, бидејќи сите емисии, сите едукативни спотови се споделуваа на Facebook страните, на ТВМ, на Инклузија, на Охриднет, но и сите заедно ги споделувавме, јас како ментор, волонтерите, а оние учесници кои што беа во емисиите, значи имавме многу соговорници. Ако кажеме дека имавме 12 емисии по тројца соговорници, тоа значи дека сме имале преку 36 соговорници во емисија. Сите тие се споделуваа, беа тагирани на Facebook, на Instagram и навистина имавме голем досек. На крајот завршивме со една, проектот го крунисавме со една тркалезна маса, која што за жал се случуваше во ек на пандемијата, во она корона криза, кога имаше безброј ограничувања. Но сепак успеавме според сите протоколи да организираме една добра дебата во која што учествува новинари, уредници, представници на здруженија на граѓани, просветни работници. Сите заедно продискутиравме за тоа колку е важно подигнување на свеста за медиумската писменост во нашата земја. Заклучивме од овој проект дека голем број на едуцирани граѓани биле доведени во заблуда. Значи, не е тука само нивото на образование клучно. Многу луѓе кои што се образовани, се еманципирани социјално и така натака, биле доведени во заблуда со овие безброј дезинформации кои што за жал ги имаме денес во медиумите.
За сите настани кои што ние ги направивме, редовно беа испраќани пресообштенија до сите медиуми, кои што локални медиуми, телевизии, кои што информира за овој проект. Е, сега, овде имаме, да, остварени резултати. Овде немам ставено резултати со бројки, бидејќи не ги ставивме во квантификациониот извештај, но сметам дека постигнавме многу. Со оглед на тоа што го имавме фидбекот од самите граѓани и оние кои што беа учесници директно и оние индиректно од проектот, значи многу луѓе низ градот и низ повеќето општини ќе не застанеа, ќе кажат да, го гледав тоа, научив многу, слушнав, многу убав проект, браво, имавме, да речеме, честитки од публиката, од граѓаните, од сите оние кои што беа и вклучени, но и оние кои што не беа вклучени во проектот. Нема веќе да должам, ќе кажам само дека ми беше чест да работиме еден ваков проект. Верувам дека, јас сум убедена дека навистина успеавме колку толку во ова време, не време на дезинформација да го подигнеме нивото и се надевам дека доколку имаме прилика, повторно ќе соработуваме и би било добро да ги продолжиме овие проекти. Доколку имате прашања, колеги, може да поставувате слободно. Ајде, јас дежурна, да ја воскршам мразот. Ајде, Виолета. Ме интересираат мерењата. Ме интересира она што, значи, знам од прилика како се вршат мерењата во моментот кога се емитува програмата во живо на линеарен сервис, на телевизија М. Так. Но оно што ме и тука веродостојноста понекогаш јас лично ја ставам под знак прашалник за тоа. Оно што мене ме интересира е мерењата што ги направивте онлайн кога сте ги споделувале материјалите на социјалните мрежи и на вебсајтот на телевизија и на останатите платформи. Така. Може ли барем илустративно да ни кажеш, Сонја, тука како ги измеривте и предходно, она што ме интересира е како ја утврдивте, го утврдивте нивото на медиумска писменост на вашите испитаници, па согласно утврдено во ниво програмата што сте ја понудиле во смисол на образовна програма за медиумска писменост. Не случајно прашувам, бидејќи овие моменти ни се битни и нам за евентуален следен проект или искуството ваше да го разбереме. Значи, методата со која што го утврдувавте нивото, анкетата, дали имавте помош од некој наставник при изготвување на тие прашања, како се тоа одеше? Понудената содржина едукативна и потоа како разбравте дали се научиле нешто вклучените тие од овие онлайн, имавте ли коментари или не? Тој момент ме интересира малку повеќе да го дознам. Да. Ова. Да, да, веќе. Значи, правевме анкета и имавме анкета која што одеше на листови и ја делевме во самите училишта и учениците ни одговара. Тоа го правевме заедно со психологот од средното училиште, гимназијата наша, од каде токму ни беа и волонтерите, децата кои што се главните, да речам, носители на проектот. И во нејзе имавме, вие испративме анкетата во тие документи, имавме прашање, значи. Дали читате прво и колку читате вести? Значи, тука имавме да, малку и така натака. Верувате ли? Колку пати сте биле излажани? Сте биле ли доведени во заблуда? На кого му верувате? На кои медиуми верувате? Значи, имавме такви прашања од кои што ние заклучивме дека учениците
младите, значи многу често и самите споделуваат лажни вести, бидејќи се излажале. Тие најчесто споделуваат лажни вести од типот на, да речеме се, жолта штампа, или имавме некои случаи поврзани со полиција, со проблеми, некои такви лажни вести. Самите ги споделуваат, па коментираат и така натака. Овде се и моите вклучени, се ги гледам, значи и Сезар Сади, и Ивана Петреска. Значи, тие и самите на вистина беа дури избунети. Ние ги учевме како е една вистинска вест, како изгледа. Таа вест мора да има извори релевантни. Значи, ако е поврзано со некоја, не знам, случка, тепачка, претепано момче ке споделя, не знам, некој го истепал. Не може тоа да биде чаршески муабет. Тоа мора да биде проверено. Значи, мора да се има потврда од СВР Охридно случајо, потоа потврда од обшта болница, дали е хоспитализиран, со какви... да речеме повредите, сега го кажувам како еден пластичен пример. Меѓутоа, така ги учевме децата преку директни примери. Земаме една лажна вест и ја презентираме. И многу луѓе мислат дека таа лажна вест е вистина. Имавме ние такви, сите емисии се така концепирани. Прво читаме една лажна вест, која што знаеме ние дека ја лага подосно, сме ја проверили и така натака. Ја била споделувана, била толку актуелна по социјални мрежи и така натака. И тоа била споделувана од навистина образовани луѓе. Ете, например, во емисијата која што ја посветивме на просветните работници, тука навистина бевме, дури така да речам, јас бев просто изненадена. Многу од нив не знаат што е лага и што е вистина и не знаат како да проверат. Вика, листам на 10 сајтој за да најдам дали е стварно вистина или не. А многу пати се случува со копи-пейст денес, на Тајм.мк да видиме 20 сајтој како ја има таа, да речеме, една иста информација. И тука, значи, се сконцентриравме, работевме на тоа поле, му кажувавме, му кажавме како се тоа да се прави. Па, се во однос на гледаноста, значи, гледаноста која го правевме, тој квантификационниот извештај беше една. Денес, ако отвориме на нашиот YouTube канал, сигурно е многу повисока. Нели тоа расти, нормално, која седи на YouTube, има и натаму, да речам, гледања. Гледаност поголема. Гледаноста на социјалните мрежи, јас лично, ева, ќе кажам, на мојот Facebook, која ќе ја споделевме, например, емисијата, нели, се гледа колку, ако е споделена само видео, покажува колку видеа. Например, ние споделувавме слики од тоа кај што снимаме, кај што сме на терен во Вевчани, низ Дебарца, кај што шетаме, кај што правиме интервјуа и така натака, и ке ги клаевме тие. Имаше коментари, имаше многу поздрави, да речем, имаше луѓе кои што поставуваа прашања, беа заинтересирани, од едукативните спотови беа толку добро направени, например, им се испреќа порака до луѓето како да како да ги проверуваат информациите, како критички да размислуваат за одредена вест која што ја виделе, ја слушнале и така натака. И гледаноста мислам дека ја имавме во квантификациониот извештај, се треба да го побарам овде за да можам да ги кажам точните бројки. Добро, не барам точни бројки, ме интересираше само околу тоа како сте измериле. И последно прашање од мене, остваривте ли соработка со надлежните образовни институции во смисол јавни институции, а не школи, туку општинските власти надлежни за образованието во вашиот регион? Имали изгледи, шанси за некаква идна соработка на оваа тема? Кој беше нивната респонсивност на целова акција што ја спроведовте во изминативе месеци? Така. Во однос на Бирото за образование, предпоставувам дека на нив мислите, и на секторот за образование при Општина Охрид, ние со нив имавме контакт. Еве и беа поканети, јас многу добро гледам, така да оде ги нема, а ми рекоја дека ќе се вклучат и двајцата, раководителот на Бирото за образование и раководителот на секторот за образование во Општина Охрид. И со двајцата комуницирафме, морам да бидам искрена, значи од нив некоја соработка
и некој фидбек немавме. Ве поддржуваме да во рете и толку беше се. Голема соработка имавме со просветниот кадар, значи наставниците беа многу заинтересирани за овој проект и морам да ги пофалам. Сите до еден изразија, да речам, заинтересираност, сакаа да има предавања на нивните часови, особено професорите по македонски јазик. За жал, една од нив која што требаше да биде вклучена имала час онлайн сега од денес почна и не се вклучи, тоа е Славица, наша пријателка од гимназијата. Со неја имавме исто прекрасна соработка. Тие се заинтересирани и велат. Ние во нашите емисии го поставувавме вики и прашањето дали е потребен предмет медиумска писменост во образованието. 90% од одговорите беа да, потребен е предмет медиумска писменост. Затоа што им треба и на учениците, и на професорите, и на сите дефинитивно. Фала, Сонја, јас завршив со моите прашања за сега. Благодарам. Дали може јас да прашам? Да, да, слободно. Ме интересира како беше на локално ниво, дали правите некои анкети со младите на локално ниво, дали беа запознати со што го работите вие медиумска писменост. Пошто локално ниво многу малци има телевизија, многу радија малци има, како тоа цел процес обиваше? Да. Да, Емран, правевме, прво правевме анкета, онаква писмена анкета, која што ја споделувавме кај средношколците и потоа ги сумиравме резултатите и свативме дека голем број од младите не се медиумски едуцирани, значи биле и јавници пати излажени. Прво ја анализиравме, значи, таа состојба, а во однос на медиумите, кај нас има една регионална телевизија моментално, тоа е ТВМ и таа има навистина висока убава гледаност, меѓутоа има имаме многу портали Охрид, имаме многу портали радиостаници, има може би една или две се останати, не е тоа важно, тие веќе не се ни така слушани, да речам. Меѓутоа, спотовите се емитува на Ютуб, по социјални мрежи, се емитуваја по портали, значи се пишуваат текстови за проектот и локалното население на вистина слушна и како што веќе кажав, многу го од нив го поздравија, да речам, овој проект. Кажа, да, на вистина е потребен. Ако имате друго прашање, повелете слободно. Фала ти, Сонја. Дали има некои дополнителни прашања? Јас може ли да дадаме на констатација во однос на реализирањето може, на слободно. Инаку јас сум Елизавета Бошкова, професор по филозофија во гимназијата Добри Даскалов и морам да си дозволувам на некој начин и би сакала тоа да биде од ваша страна оправдано да ги споделам моите констатации, создадени од моето учество при координацијата со учениците и почитуваните представници Убавка Јаневска, понатаму Даниела, во однос на она што го имав како резиме од моите ученици, а тоа е дека кај нив со овој проект му се отвори еден нов видик на една нова реалност, што не ја забележувале до тогаш, а тоа е да ги детектираат проблемите и понатаму да се насочуваат во нивно надминување и разрешување. А со тоа во нив како да се појави некој ентузијазам, храбро, сила, дека сепак постои, а и стремеш дека сепак постои можност да си го кажат своето мислење и тоа убаво да го приложат со аргументи и дека нивната насока че има една многу осмислена содржина во однос на активноста што тие реализира. Впрочем, со овој проект како да се пронајдува себе си, дека сепак имат нивно, може да имат нивно мислење и тоа мислење да биде од аспект на тоа зашто е така, зашто не било поинаку, односно да се создаваат без аргументација, а со тоа всушност и да се спознаат себе си во таа насока.
И целата всушност и натаму за не беше всушност да се отворат нова патека во животот, а не да одат по патеките на другите. Тие нови патеки всушност нив некако ги однесат она што е добро, она што е убаво и препознатливо од другите, и за да се станат на некој начин чисти луѓе од аспект на вистинската и правилната насока на резимирање на самата реалност, состојбите во неа, промените во неа и така натаму. Значи, во одушевување имаше кај нив во однос на тој начин како да се гледат, како да гледат средината, на кој начин е да се стремат да ја променат и што им недостигни. И беа исто така, да споделам и тоа, дека одејаќи градоначалникот или кај другите надлежни институции се со цел што може да се превземе на она што е детектирано како проблем. Од тој аспект, значи, јас го споделувам во одушевувањето на учениците и посакувам они само да не бидат приоритет, туку и понатаму да продолжуваат ваквиот начин на наметнување на и развивање на потикнување на посебна на свеста кај децата, освен и тоа што го правиме. Значи, друго е самиот животен стил или самиот друг аспект да помогне во таа суштина и сутржина за доброто на сите. Мислам дека добро бев разбрана. И убава да има такви проекти, мислам, тие беа воодушевени децата, но и другите би сакала да има така едно миле на повеќе ученици кои што ќе учествуваат во овакви активности. Благодарам. Благодарам многу, Елизавета. На вистина добро надополнување и констатација. Благодарам и Сонја за презентацијата. Следна организација е Фондацијата за локален развој и демократија Фокус од Велес, кој што ќе ни го представат нивниот проект Читај меѓу редови. Повелете. Здраво на сите. Предпоставувам дека ме слушате. Да, слушаме. Слушате? Ајде, јас ке слободам, значи сега нашата презентација да ја закачам. Дали се гледам? Ова е презентацијата што подготвивме. Ние, луѓето кои што или представниците на граѓанската организација заедно со едукаторот кој што го реализиравме проектот Чити меѓу редови. А се разбира, тоа беше проект кој што беше поддржан од два медиуми, КТВ телевизија, регионалната КТВ телевизија од Кавадарци и регионалниот пет портал Дума.мк од Велес. Проектот што е меѓу редови, ги постигна следниве резултати. Во него учествува вкупно 92 ученици, средношколци од Свети гимназија од Велес, Кочајацин и од Кавадарци Добре Даскалов, 10 професори, еден инспектор по образование, представници на Општина Велес и на Општина Кавадарци, како 6 представници на... Ако добро гледам сега, 6 представници треба да се на граѓански организации, четворица новинари. Овој мој прв приказ е, ги гледате фотографиите од завршниот настан на нашиот проект, што се одржа во Кавадарци, на кој што присутува вкупно 114 учесници. Најголем дел од присутните беа ученици, тука се нивните професори, директорите, и се разбира новинарите и представниците на граѓанските организации. Кога зборуваме за резултатите, јас ќе кажам дека ние во реализацијата на овој проект успеавме прво да едуцираме вкупно 92 ученици,
на 6 едукативни работници и на 2 медиумски форуми. Што говоревме за се оно што е потребно, и го подигнувавме, јакнефме мислењето на учениците за тоа што е лажна вест, како таа се препознава. Особено внимание посветивме на нивното присуство на социјалните мрежи и на пишувањето на статуси кои што можат да потикнат или потикнуваат говор на омраза. Кога заврши едукацијата, истата постапка не спроведовме ние, по едукацијата ние заедно со учениците, значи во Кавадарци, подготвивме 8 телевизиски вести. Читате веќе, нели, за тоа кога темите, например, на кои што децата работеа. Тоа беа теми за состојбата со аерозагадувањето во Кавадарци, недостигот на паркинг места. Нивен интерес беше и запуштениот всушност, градски фудбалски стадион, поименуваат број на пожари како последица на човечкото невнимание, потребата од велосипедска патека или патеки, проблемот со уличното осветување, грижата за непоштените домашни миленици, додека освен што снимавме, значи таму работевме телевизиски приказни, приказните потребата од исто така на подготовка на самата на приказната за електронски медиум ја направивме во КТВ телевизија, каде што учениците можеа да видат директно каков е процесот на подготвување на една приказна и што всушност значи новинарската професија. Ние избравме всушност теми кои што беа од јавен интерес. Тие покажаа навистина голема заинтересираност, им помагавме тука ние, новинарите, затоа што, например, класично почнавме напишување нали, на сценарио за секоја вест, излегувавме на терен согласно сценариото, всушност тоа ги договаравме со говорниците, работевме на анкети, потоа следуваше процесот на доаѓање во телевизијата, каде што ги пишувавме текстовите, влегувавме во монтажа, каде што го читавме прво тонот, нели, офтонот, а потоа и гледавме како монтажерите всушност ја создаваат со наша помош целата приказна која што на крајот финално нели излезе како медиумски производ. Во Велес работевме со диктафон и со снимач. Со фотографски апарат се извинувам. За потребите на Дума.мк веб порталот беа подготвени исто така 8 онлайн вести, од кои што особено сакам да истакнам дека една онлайн вест беше посветена на исклучително сериозна тема, се однесуваше на проблемите во судството, тука е и господинка судијка која што беше интервјуирана, па таа и раскажа дел од собственото искуство, она што го пројави ученикот, заинтересиран нели да ја подготви приказната, и на база на нејзините изјави се отвори една поширока приказна во која што беше цел да се долови на јавноста што значи носењето на затвореникот од затвор на во судница и исто така подигнувањето на обвинителниот акт, течењето на судскиот процес и така натаму. Исто така да не одзема многу време, значи ги имам наведено и останатите теми кои што ги работеа учениците во гимназијата во Велес, гимназијата во Чораци. Реков веќе приказните во онлайн верзија беа објавени на регионалниот веб портал Дума.мк. Ние сите објавени вести
Исто така редовно ги споделувавме на страната на Фондација Фокус, на веб страната на КТВ телевизија и исто така на порталот, регионалниот портал Дума.мк и фанпејџот на Дума.мк. Така всушност, морам да кажам дека најголема читаност постигна споделените приказни на личните профили на самите ученици. Кога веќе сум во овој дел на подготовката, особено сакам да се заблагодарам на професорите, гледам дека професорката Елизабета Бошкова е веќе тука, но да се заблагодарам и на професорите кои што не се присутни, а беа дел од едукацијата во ВЕС. Тоа беа професори кои што во предаваат предмети каде што медиумската писменост е застапена. На едукативните работилници ние ги спуштавме нивните потреби од дополнителен едукативен материјал кој што би можело да им послужи како материјал за веснување на часовите на кои што тие работат на темата медиумска писменост. И на крајот да кажам само во овој дел дека овој наш проект, освен што се трудевме медиумски да го експонираме, ние, значи, КТВ телевизија и порталот Дума, исто така, екипата на телевизија 24 вести не посети и направи телевизијски прилог, а и да се заблагодарам на Националната медиумска агенција МИА, која што во неколку наврати објави прилози токму посветени на реализацијата на самиот проект. Ке кажам дека еден од резултатите на нашиот проект беа изпечатените 400 флаери со препораките за медиумски писмени средношколци. Значи, тука беа сочинети сите потребни елементи или тоа што на самиот ученик, и на професорите, и на граѓаните им е потребно да знае, за да успеат да препознаат лажна вест, како и препораки директно од председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија, Младен Шедиковски, исто така новинари председател на Сдруженијето, новинарот Мирча Данчевски, кој што е новинар и член на Советот за етика во медиумите, потоа на новинарката Кристина Озимец од платформата за истражувачко новинарство ФИНА, како и на главниот и одговорен уредник на МИА Драган Антоновски. Ние неговите препораки всушност ги користевме на самиот завршен настан, кој што требаше да дадат поттик и да се вклучат, да ги поттикнат учениците, професорите, сите присутни, граѓанската организација, новинарите, да ја отворат таа дебата на тој завршен настан. Јас сакам да истакнам дека како дополнителна вредност или дополнителен резултат на нашиот проект е поттикот што го добија самите учесници, учениците од гимназијата Кочо Рацин од ВЕЛЕС, па тие мотивирани од нашиот проект одржаа две работилници или две презентации во две основни училишта во ВЕЛЕС, каде што ги пренесува искуствата за препознавање на лажни вести, како и за медиумска писменост на ученици од 8 и 9 одделение. Кога тоа ние го дознавме, за жал закаснивме, не бевме навреме информирани. Навистина, упатихме благодарност, како соопштивме како резултат, нели, дополнителен и на самиот наш завршен настан. Така нешто сметам дека треба и да се случува понатаму, затоа што веќе имаме едуцирани ученици, се разбира оние кои што се уште во двете училишта, имам информации последни кои што ги добив од професорите, дека за жал дел од овие ученици кои што беа од четврта година веќе не се се студенти, но оние ученици кои што се во образовниот процес во двете училишта, сметам дека треба да бидат поттикнати и да заеднички ние им стоиме како граѓанска организација на располагање,
да направиме, да ја повториме ова нивна активност во останатите основни училишта во градот. Кога сум тука, да кажам дека уште во самата реализација на проектот се појави интерес од земјоделското или шумарското училиште, така да нам ни се представи професорот кој што ни побара информации, како нивните ученици би биле, би можело да се вклучат во ова активност, но ние кажавме дека таргетирани се тогашните учесници и дека доколку можеме нели да пронајдеме донатор, ние стоиме на располагање да споделиме искуство, значи да го споделиме бројот на училишта во кој што би реализирале вакви или слични приводи, или слични проекти. И сега кога зборуваме за препораките, јас сепак сметам дека тука треба да една комуникација со заедничка помеѓу нас учесниците во овој проект. Дојдовме до констатација дека ние треба да изградиме и да создадеме мрежа на ученици, професори, граѓани, граѓански организации, новинари, медиуми и поддржувачи на медиумската писменост и борбата против лажи, кое што ќе функционира и кое што може би ќе поттикне или ќе ни помогне овие искуства да ги спроведуваме, да ги споделуваме на што поголем број средношколци, па зашто не и на граѓани и граѓански организации. Сакам исто така да пренесам втора препорака, дека новинарските секции во училиштата, по планот за поншколски активности, треба да реализираат најмалку, еве, тоа се нивни предлози, на професорите кои што ги реков по македонски јазик, да не одземам време и останатите, кои што имаат дел, имаат по самиот предмет посветена, треба да посветат и часови за медиумска писменост, значи да го пренесат тоа и да работат повеќе со новинарските секции за подигнување на свеста на учениците за медиумската писменост и борбата против лажните вести во текот на учебната година. Зошто е ова особено важно? Потоа што може би вака ќе потикнеме и ученици кои што се определат да бидат или да се запишат на факултетот за новинарство, да студираат новинарство, особено што ние во внатрешност се соочуваме со потреба или со недостиг на кадар кој што ни е потребен за да можеме да работиме и да во рамките на, еве да речеме, на локални медии. И сега, на крајот, медиумите се тука вклучен елемент, ќе треба да овозможат практична поддршка на училиштата и на заинтересираните учесници, во делот на праксата на учениците од новинарските секции, со што мислам дека ќе помогнеме пред се и ќе можеме секогаш да ја правиме актуелна тема за медиумската писменост и така нели да мотивираме што поголем број на ученици да бидат наши читатели, наши соработници и така натаму. На крајот ви благодарам за вниманието. Тоа е тоа што јас подготвив за денешната презентација. Велете доколку имате прашање. Здраво, јас имам едно прашање. Јас сум Филип Стојановски од Метаморфозис, инаку раководител на проектот Критинг. Ме интересираат две работи. Прво, оно што го гледаме е дека често и самите новинари наседнуваат на дезинформации и потоа слушат како пренесувачи. А истовремено кај младите, особено онаа група со која што возрастна група со која што вие работевте, сите досегашни расправи и представувања утврдивме дека навистина постои техничко знаење за интернет и
медиумите до некоја мерка, но не постои она содржинско знаење за суштината, за последиците, за тоа како да препознаат одредени манипулации, за тоа како да препознаат она што е вистинска информација. А гледаме дека, сега би сакал да ги спојам овие две појави во прашањето, бидејќи и голем дел од новинарите се млади, така што тие доаѓаат со таа позадина во бизнисот, и новинарите и други медиумски работници, бидејќи имаме и отворање на портали, кои што не се раководени од луѓе новинари во смисла на почитувачи на професионалните стандарди, туку од некои луѓе кои што работат под некои други принципи. Така што, што вие би препорачале или што учесниците во проектот искажа како приоритети, потреби, но може би насоки како да се разреши овој недостаток на знаење, кој што станува се позначен, како поминуваат генерации. Јас морам да кажам, ако не бев доволно прецизна, дека ние во подготовката на учениците, всушност го разработивме целиот процес на начин на подготовка, на точна, на времена, објективна и квалитетна информација. Публикацијата исто така користевме, како да ги наречам, значи, примери кои што им ги дававме на учениците, тоа беа таргетирани лажни вести од наша страна. Заедно со едукаторот, новинарот, почитуваниот новинар Саша Димовски, правевме на некој начин во рамките на самиот проект тест како учениците да ја препознаат лажната вест. Од почетокот не одеше тешко, но потоа кога веќе помина и третата едукација и кога ние кажавме како се проверува всушност истинитоста на информацијата, значи кои елементи се потребни, дали е наведен изворот, дали има најмалку две страни, колку е тој релевантен извор кој што е цитиран, сметам дека тоа остави впечаток кај децата, кај учесниците во проектот, извинувам учениците, и во самиот, во самото реализирање, доведување на проектот до крајот, они веќе можеа да таргетираат што е лажна, што е вистина ДБС. Што сега? Ние во секој бидејќи испечативме од двете всушност училишта 400 флаери. Ние овие флаери ги оставивме на ги оставивме во самото училиште. Штета што во моментот кога го концепиравме проектот не ни дојде идејата туку на самото завршување на проектот да испечатиме, може ли беше подобро плакати во некој смисол, ајде така да ги речам, кој што ќе побаравме поддршка или дозвола од самите училишта да можевме да обезбедиме во секоја училница да беа поставени и децата во секој еден момент да можат на часовите кои што се имаат како дел од редовниот образовен процес да се подсетуваат на овие препораки кои што ние ги имаме. Препораките ги знаеме, сите ги знаеме, значи ние кои што работиме во новинарската професија, и исто така ги знаат веќе и овие ученици кои што беа дел од нашиот проект. Треба постојано да подсетуваме. Може би да ги подсетуваме и ние, новинарите преку одредени текстови кои што ќе ги споделуваме или објавуваме, реобјавуваме на нашите страници, а многу добро би било и да воведеме можеби некоја рубрика на разобличување на дезинформации, за да има место и простор каде што постојано ќе може да се подсетува што е тоа лага, а што е тоа. Уште еднаш ќе кажам дека
тука се професорите или професорка Бошкова, треба помош исто така од училиштата и ние наидовме на сериозен проблем кога беше во прашање вклучувањето на во проектот на представниците на Бирото за развој на образованието. Јас денес еве гледам дека нема представник овде ниту од Велес, од подрачната единица од Велес, ниту од подрачната единица од Кавадарци. Оставам на тоа дека може ли треба повеќе да работиме некако со нив да воспоставиме некаква си комуникација, да им објасниме всушност што е целта на сето ова што ние го работиме, па преку нивното пренесување на информациите до самото министерство, повратните информации да им олесниме на професорите на некој начин, и пак е потенцирам, да потикнеме мотивација, да потикнеме постојат новинарските секции, токму тие новинарски секции да бидат, да го продолжат она што учениците го научија во овој соучеството во овој проект. Тоа што ме прашаше Филип, или дополнително уште нешто сакаш? Благодарам. Би сакал да се вклучам малку во оваа дебата. Ве поздравувам сите. Благодарам за можноста да, како дел од локалната власт на Општина Велес, бидам дел од оваа онлайн дебата. Се викам Кирил Гајдов, во својство сум на председател на Совет на Општина Велес. Она кој што јас сакам да го спомнам во контекст на она кој што Вавка го најави за одржаните сесии и предавање кои сте ги имале, вклучувајќи ги младите, професорите, разноразни други типови и облици кои што дале придонес во тие предавања. Сакам да спомнам неколку работи кои што ќе ја, со кои ќе ја потенцирам суштината на моето обраќање кон сите вас. Неспорно е, ќе се сложите и сите самите дека Велес стана, ако ништо друго, препознатлив како град кој што на светско ниво, благодарение на CNN, се прочу како град автор на лажните вести, со кои што, ете, и сами сме сведоци дека наши сограѓани учествуваа во креирањето на јавното мислење на една светска велесила која што е практично оската на светот и доаѓањето на позиција председател на Соединетите Американски држави на САД. А мене ме интересира она кое што го осознавте во тие сесии, во тие предавања, обуки и така натаму, од младите поготово, од изградените личности, од возрастните и така и така, со нив е многу потешко, меѓутоа со младите сега е полесно. Дали препознавте осуда или поттик кон тоа што нивниот град, еве конкретно за Велес зборувам, стана град препознатлив по два основа, како град на привремено вработени во Франкфурт во Германија и на оние кои креираат лажни вести во светот. Прва работа тоа. Втора работа, имаше скоро рацинови средби во нашиот град. Морам за волја на вистина да признаам, многу млако медиски покриени. На што го темелам тоа? Повеќе очигледно за вестите, т.е. за медиумите, дали се тоа интернет или телевизија со национална концесија, им се фантазии и повеќе некои се интересни работи, прифатливи и примамливи за да бидат составен дел на нивната уредувачка политика, отколку реалните проблеми со кои живееме. Ние преокупирани со проблемите поврзани со COVID, проблемите поврзани со дневна политика, заборавивме дека младите одат во друг правец, од лично искуство, од оние разговори кои што ги имам со младите. Јас ќе ви кажам една работа, дека тие се фасцинирани од обидот на нивни сограѓани да направат страници со кои што ќе креираат јавно мислење, ќе добиваат лесни пари и на тој начин веќе тргнуваме во друг правец. Оно обавке кој што сакам да те прашаме, дали во тие предавања препознавте осуда или едноставно воодушевување на младите од нашите сограѓани кои што помогна во она за која зборував пред малку. Извинете, ви благодарам. Не сакав да внесувам политички контекст, сепак е ова една интересна дебата која што, пак ќе речем, уште еднаш ви благодарам. За прв пат сум
покане да бидам дел од еве креирањето на јавното мислење бар меѓу нас, кое што се надевам во иднина ќе продолжи како пракса, ви стојам на располагање со сите ресурси кои што јас како човек ги имам во себе и можноста Велес како најголема општина во регионот да придонесеме за афирмација на овие работи, ќе воспоставиме еден добар линк, така да едноставно ви стојам на располагање, ви се заблагодарам за времето. Од мене поздрав. Благодариме председателе на Советот на општина Велес за укажаното внимание. Ќе одговорам директно на прашањето, значи лажните вести по Велес беа отворени како тема. Осуда немаше од учениците, но тоа беше пример што треба во иднина да не правиме, ако сакаме да бидеме граѓани, кои што, кога станува збор за информација од јавен интерес, ќе знаеме како да ги прочитаме, каде да ги прочитаме и кому да му веруваме. Најбидната работа во целата таа приказна, која што самите ученици, нели, во дискусиите ја кажа на една едукативна работилница, беше дека да, ти е слушнале за такво нешто, но ниту еден од учениците не кажа дека имал некаков си контакт, успеал да отвори страна на која што нашите сограѓани споделувале такви информации. Всушност, лажните вести повеќе беа наменети за публиката во или за граѓаните во Соединетите Американски држави, отколку граѓаните на Република Македонија, сега Северна Македонија, тешко беше да се пристапи, например, и да се види што тие работат, но печатокот дека тоа е негативна работа што ни се случува во нашата локална заедница, да, се согласивме сите. Како делчен или од самата дебата. Ние всушност тоа го кажавме како еден пример, ајде сега ќе потребам збор лош затоа што во моментов не можам да најдам поинаков. Што не треба да правиме и зошто не треба да бидеме дел од тие групи? Затоа што нашите информации барем со кои што располагаме ние говореа дека во тие тимови на како да ги кажам лажни пишувачи на вести се обиделе да внесат на пример одредени наши сограѓани кои што отвориле домени и подигнале страни и ученици од средното образование некои анализи на психолог на психологот да Асен Прличков од 8-годишното училиште, средното општинско 8-годишно училиште Васил Главинов во Велес покажа дека за жал имало и ученици од 9-то отделение кои што работели биле вклучени во тој процес. Е сега помеѓу овие ученици кои што ние ги имавме барем ниту еден не кажа дека учествувал во таков процес и ние сите се сложивме дека треба да бидеме почитувачи или борци на вистината. И секогаш треба да, особено за вестите кои што се од јавен интерес, да посветуваме по големо внимание од вестите кои што се шират преку социјалните мрежи. И нашата цел беше да ги едуцираме децата всушност и да посветат особено внимание на говорот на омраза, кој што не смее да се шири преку социјалните мрежи, не смее да се поттикнува. И кои се вредностите, например, на пишувањето на статусот, на коментарот, нели на некаква си објава, може би, на социјалната мрежа. А инако, многу ви благодарам ако го поддржите овој проект, ако им помогнете на училиштата во нашиот град,
ако како општина, нели, би биле ние презадоволни да може проектот да продолжи, особено што имаме потреба, еве ми се јави директорката на Димитрија Чуковски на средното стручно училиште или попознато во Велес како хемиско училиште, со посебна заинтересираност вакво нешто да се случи и во нивното училиште. Благодарам, убавка. Предлагам да не... Одлична презентација направивте. Предлагам да не должиме понатаму и да ја представиме следната организација. Тоа е Асоциацијата за граѓанска толеранција и соработка АКТИС и нивниот проект Дебата против медиумска неписменост. Благодарам, повелете. Здраво, ви благодарам. Се слушаме, така? Супер. Само да го шернам. Јас ќе бидам кратка во интерес на времето. Целите на овие проекти горе-долу на сите организации не беа исти. Односно да се покрене, да се поттикне критичко размислување и да се подигне медиумската писменост. На нашиот проект сакавме да работиме повеќе на поттикнување на културата на критичко размислување преку формирање на младински дебатни клубови, исто така и да изградиме медиумски капацитети на млади, на граѓански организации, на локални и регионални медиуми и на неформални групи преку еден иновативен метод, односно известување на заедницата. Ако зборуваме квантитативно за реализирани активности, имавме 10 мултимедијални содржини, 8 графички материјали, две одржани централни обуки, односно работилници, имавме 10 јавни настани гостувања во емисии и имавме 20 анализи, односно студии на лажни вести. Централната активност се одвиваше на работилница за зајакнување на капацитетите за медиумската писменост. На оваа работилница беа обучени 10 млади од 3 општини во Пелагонискиот регион, односно Прилеп, Кривогашчани и Долнени. Овие 10 млади формираат 3 младински дебатни клубови и ги анализира лажните вести кои што се пласираа на медиумскиот простор во нашата земја во рокот 2 месеци. Ако зборуваме за изработката на она што младите работеа заедно со нас во проектот, имавме 10 мултимедијални содржини, кои што имаат 4000 органски прегледни, односно неспонзорирани прегледи. Имавме 8 графички материјали, кои што на жалост во тој период со ковидот, кој што се уште не е поминат, мораше да ги поврзиме и нашите лажни вести со она што се пласираше за коронавирусот и младите беа инспирирани за да ги изработат овие графички материјали токму на оваа тема. Не се инфицирај со лажни вести и да се заштитиш од лажните вести. Новинарски патки, односно анализи за лажни вести. Младите, 10 од овој регион, секој имаше, работеа по тројца во тим, а секој имаше обврска да изработи две новинарски патки. Новинарска патка е израз кој што се користи за лажни вести. И овие студии, односно анализи, имаа најразличен вид. Беа во вид на текст, во вид на видео, графички дизайн, монтажно видео, па дори имавме и перформанс и песна, ми се чини. Да. Имавме 10 јавни настани и гостувања во емисии. Овие емисии се одвиваа на медиумскиот простор на првото единствено рурално радио во Македонија, односно Радио Пела. Тие не беа медиумски партнер и гостите во емисиите беа представници од невладени, од локални самоуправи, од Центар за социјални грижи и така натаму. Вкупниот број на прегледи на сите проектни производи според нашите статистики до
до периодот, мислам, до април, кога ги броевме, изнесува 26.726 органски прегледи, кои што не се спонзорирани и кои што не се наивна бројка која што ги достигна овие производи. Овој број се должи, колем број се должи на тоа што нашите производи беа малку поинакви од обичните статии за демаскирање, односно демистификација на лажните вести, за тоа што користевме хумор, користевме сатира, користевме видео, графици и така натаму. Вклученоста во проектот на другите чинители, вклучивме 5 медиуми и медиумски работници, имавме 2 образовни институции, 1 невладина и нивни представници и 6 јавни институции. Накратко, тоа би го кажала јас за проектот. Ако имате прашања, повелете. Здраво на сите. Јас сум Јована Мискоска, ученик во Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Прилеп, а воедно и учесник во проектот АКТИС. И ако ми дозволите, би сакала да споделам едно искуство со вас. Слободно, повели. Гостин, а воедно и на еден начин едукатор, ни беше господинот Горан од Зевзекманија, сигурно го познавате. И морам да признам дека лично јас како ученика и како дете се стекнав со знаења за лажните вести, како што рековте претходно, ние сме тие кои најмногу можеме да потпаднеме на такви вести. Морам да признаем дека ми се бенди се начинот на едукација. Хуморот и сатирата многу ни помогна лично мене и на другите деца што бевме во група. Полесно да ги препознаеме лажните вести и мислам дека секој треба да има едно вакво искуство, барем ако не возрастните, ние децата, за да понатаму да не потпаѓаме на такви лажни вести. Ви благодарам. Благодарам, Јована. Дали има дополнителни прашања или теми за дискусија? Да, јас би сакал да прашам во врска со типот на медиумот што беше медиумски партнер. Ние претежно работевме во рамки на сите овие, целата наша мрежа на критинг и невладени организации граѓански и медиуми, со друг тип медиуми од радиото. Така што ова беше еден од, така да речеме, посебен случај, бидејќи се работеше за радио и тоа со посебен статус, рурално радио. Може да ни објасните, ако може, накратко, за спецификите на пристапот кога се работи со радио, наспроти да речеме на интернет, со онлайн, бидејќи ние соработувавме со доста онлайн портали, тие ги објавуваат нашите текстови кои што се претежно и текстови и мултимедија за интернет. Каде што е главната целна група. Но, кои се спецификите на овој медиум, кој што мислам дека е на некој начин важен, особено ако се работи со него на локално ниво, но генерално не е толку застапен на ниво на земјата? Да, Филип. Нашиот проект опфати и 2 рурални општини, односно Долнени и Кривогаштани. И знаеме дека руралните општини, младите и нивните родители се занимаваат со земјоделие, со сточарство. Ке се изненадите од фактот колку тие повеќе слушаат радио, а воопшто не гледаат телевизија или не ги следат онлайн порталите. Руралното радио, Радио Пела, не сум точно сигурна за статистиката, лани во 2018-та беше второ радио по слушаност во овој регион. И знаете, кога работите со таква целна група, која што нема толку време да посвети и на онлайн медиумите, и на социјалните мрежи, и на телевизијата, мора да најдете некој начин за да добрите до нив. Радио Пела ни го отстапи нивниот медиумски простор со емисиите кои што беа пласирани таму и со кратки пораки како граѓаните да не, и младите да не потпаѓаат под лажните вести. Во склоп на рекламите и помеѓу емисиите се пуштаа кратки пораки од младите. Проверувај го насловот,
провери го датумот, провери дали, провери го авторот на, на написот, на фотографијата, види дали фотографијата е автентична. И на тој начин добивме и фидбек, односно повратна информација од населението, дека да, тие слушнале за тој проект на радиото, додека си работеле нешто низ дома, додека ги работеле нивните земјоделски активности и така натаму. А секако Радио Пило има и онлайн веб страница и Facebook страница. Сите видеа беа достапни во видео формат, но повеќе нашите производи беа пуштани во етерот како аудио на радиото. Благодарам, Јована. Навистина сте имале интересна соработка со вашиот медиумски партнер. Дали има дополнителни прашања или да продолжиме понатаму? Добро, благодарам уште еднаш. Следната организација е Сдруженијето за развој на граѓанско образование и цивилно општество Ганимед од Битола, кои што ќе го представат нивниот проект «Тема за дилема». Повелете. Здраво на сите. Ме слушаат, се слушаат. Нашиот проект беше «Тема за дилема». Ајде ќе направам шер на скринот да видиме и презентацијата. Обшта цел на проекто, нели како и сите ние, беше промовирање на медиумската писменост преку стимулирање на критичко размислување, плурализам на мислење и демократски вредности. Значи, сите имавме ова обшта цел. Како краткорочни цели, ни беа поставени подтикнување на култура на критичко размислување преку едукација на средношколците, пошироко медиумско писменување надвор од формалното образование, воспоставување на обележување на неделата на медиумска писменост, која се одржува на светско ниво секоја година од 5 до 9 ноември. То сакавме во средните училишта да се го земат како пракса за секоја година. Зголемување на капацитетот на Сдруженијето и на медиумот во однос на медиумска писменост. Како главни активности беа состаноци со средните училишта, работилница за секој училиште, прослава на неделата, нели го спомнав, изработка на кратки промотивни видеа и завршен панел дискусија. Со работници ни беа 7 средни училишта од Битола. Со секој училиште имавме посебно состанок, нели освен подпишување меморандуми и договори за соработка, добивме и мислења од релевантните професори за состојбата со медиумската писменост кај средношколците. Тоа ни беше многу битно да видиме во која насока се движиме, дали сме на правиот пат, нели? Дали описменуваме нешто што е веќе писмено. Меѓутоа не. Голем дел од професорите смета дека ова што го правиме ние е потребно и не само краткорочно, како ние што направивме мало проект, че и еве, работилници, описменивме дел од средношколците, меѓутоа ова треба да биде постојано. Дури и како предлог беше да се вметни во повеќе во наставната програма. Тие имаат веќе не знам, неколку уроци, да речеме, по социологија, мислам дека беа, за медиумска писменост, меѓутоа не баш толку со одветни и многу малку. Еве слики од состаноците. Работилниците, училиште по една работилница со обучувачи. Значи, како да препознаат лажни вести, како да ги бараат информациите директно од изворот, значи, од онаму каде што потекнуваат, а не да веруваат на секоја објава, на секој медиум, значи, дури и во медиум да прочитаат нешто, да знаат каде да се ја најдат, да го најдат изворот на информацијата и да видат, да се осигураат дека тоа е вистинската информација. Учество зедува 140 средношколци, гледавме да бидат со различен пол или различна етичка припадност колку што е можно, по рамномерно да бидат вклучени.
Овие по 20 ученици од секој училиште што учествуваа на работилниците, има задача и обврска да направат кратки презентации за она што го научиле и да ги објаснат на своите соученици принципите на медиумска писменост, односно како да му кажат на своите соученици како да се справуваат со лажните вести и како да ги откриваат лажните вести, нели? Прослава на неделата на медиумска писменост, тоа беше од 5 до 9 ноември. Овде имаше повеќе активности. Првично конкурс за постер со цитат и уште еден конкурс за најдобро смислен слоган кој ќе одразува медиумската писменост. Право на учество има сите средношколци, значи иако работилниците беа само за учениците од четврта година, и нели презентациите што ги праве во училишта, скоро сите средношколци се запознаа со темата и затоа конкурсот беше отворен за сите средношколци од прва до четврта година во сите 7 средни училишта. Пуштија постери, слогани, се избра најдобри и нормално се наградија најдобрите. Уште еден настан за прослава на неделата на медиумска писменост беше квиз помеѓу средните училишта на тема медиумска писменост, каде еве исликио квизот. Квизот се одржа онлайн, беше многу интересен, многу забавен и многу корисен нормално. Ова се слики од изложбата на постерите со слогани и со цитати. Потоа следуваше изработка на кратки промотивни видеа. Со секој училиште се изработи видео со кој се промовира медиумската писменост. Едно видео беше снимено на албански јазик. Видеата одеа ги пренесуваше нашиот медиумски партнер ТВ-21. Беа емитувани еден месец на телевизија, но исто така беа и поставени на Facebook и на YouTube. Како за последен настан од проектот беше панел дискусија, на која имавме покането гости новинар Васко Маглишов, Билјана, и го заборавив презимето, Јошевска, мислам дека беше. Двата обучувачи што ни беа на работилниците. И публика беа во суштина учесниците на работилниците. Да се дообјаснат некои работи околу медиумската писменост. Со експерти, нормално. Можеа да поставуваат прашања, му беше одговорено на сите прашања. Тоа беше последниот настан. И завршен настан направивме, каде што си поканивме сите луѓе кои беа вклучени во проектот, му се заблагодаривме. Меѓутоа, поважно беше што разговаравме за важноста на ова мало проектче и за понатамошни соработки и на истата тема и на други теми кои ги засегаат младите. Меѓутоа, нас најважно не беше нели на оваа тема. Сите се расположени за понатамошна соработка. Ова е од статистиката што ја направивме на Facebook профилот, тема за дилема. Околу 50.000 лица ги виделе објавите, 4.300 коментирале, споделиле или им се допаѓале објавите. И YouTube видеата кои беа објавени на YouTube профилите на Ганимед Битол и ТВ-21 има 2300 прегледи. Тоа е тоа за нашиот проект. Немаме друг приклучен од учесниците. Повелете ако имате нешто да прашате. Повели Филип.
Моето прашање е за вас, ама и за сите други. Мислам, некои од проектите ни се свежи, некои ни се од минатата година, така што имаше време и да се изанализираат и подолгорочните ефекти. Моето прашање е, што мислите дека во вашата средина е најприоритетно да се направи во оваа област сега, во овој момент? Кои се потребите, да речеме, на младите? И, мислам, ние ќе зборуваме за ова и многу по-детално, имаме идеја да ги продолжиме активностите доколку најдеме ресурси. Но што вие мислите дека треба јавноста да дознае, за да може по-успешно да се зголеми ефектот на сите ваши фантастични напори што ги имате работено со младите луѓе во локалните средини? Па вака, прибидејќи нашиот проект заврши со тој завршен настан на кој имавме можност да разговараме со сите. Тие како училишта, значи си се грижат во рамките на своето работење. Децата се менуваат. Ние сме насочени кон образование, кон едукација на младите и на средношколците. Не знам, еве другите дали се запознаени, професори сме во средно образование. Ние гледаме колку е битно тоа неформално образование што го добиват и она што ние им го направивме како додаток, како дополнително нешто. Може кај нас, например, секоја година да има обука на средношколците. Ова ние што го направивме малку е, значи нешто поголемо, нешто подолго. Или исто може да се вложи напор, ама тоа ќе биде малку поголем проект, јас мислам и потежок, за вклучување на оваа тема во формалното образование. Да се направи анализа по кој предмет би можеле да учат и кои теми да се опфатат. Јас, тоа е моето размислување. Инаку, имавме најави дека ќе продолжи иницијативата за вметнување на медиумската писменост во сите степени на образованието. Пред некоја недела нашите колеги од МЕТА, агенцијата, направи интервју со Министерката за образование, кој што посочи дека планира да се заложат институциите, да продолжат со иницијативата на која што минатата година работеше група составена од невладени организации, образовни институции, представници од владата и сите други заинтересирани страни, но заради изборите таа беше на некој начин стопирана. И очекуваме и имаме намера сите сознание или што би се рекло искуства и препораки кои што доаѓаат од терен, од професионалците кои што работат на овие теми, да ги вклучиме на некој начин и преку критинки на сите други начини во тој процес на реобмислување на наставата и вградување на овие вредности за кои што сите се залагаме. Ако успееме и затоа, еве, јас ќе се дозволам да кажам дека сите ние учесници во реализацијата на овој проект треба да изградиме таа мрежа, добро би било да биде формална, заради фактот што мислам дека можеме да дадеме голем придонес во овој дел за кој што веќе зборуваше ти, да им може би да ги мотивираме повеќе Министерството, Министерката и останатите локалните власти, исто така, да се воведе тој предмет за медиумска писменост, заради фактот што социјалните мрежи, за жал, се користат многу често за пласирање на лажните вести, дали се тоа напишани текстови од професионалци, или пак не ги пренесуваат и шеруваат ученици. Одеднакво, нели сите јас носиме вината, ако
веста за кое што има јавен интерес, ја прикажеме низ лажните познанија, сознанија. На некој начин сакам да кажам дека треба да се искористат сите потенцијали, ресурси. Вие сте една граѓанска организација, Метаморфози се втората која што особено посветува внимание на информациите, на лажните вести, на разобличувањето на лажните вести. Треба да се продолжи всушност, може би уште во 7-8 одделение, да ги мотивираме на некој начин, а затоа и го оставив како новинарски секции, тоа произлезе од дебатите кај нас. Тие новинарски секции повторно да бидат ставени во функција, да ги мотивираме самите професори, постојат професори кои што сакаат да работат, професорката Елизабета е една од нив, барем во нашиот регион, која што посветуваше особено внимание, незиниот колега исто така, господинот Кочов, мислам дека беше професорка, професорката Сарагинова, па и останатите професори од гимназијата во Велес. Значи, ако побараме поддршката од сите нив, мислам дека ќе направиме голема работа и дека ќе направиме еден поголем исчек во заложбите за кои што ти изборуваше. Благодарам. Благодарам до Ана и Убавка. Дали и од другите организации би сакале да споделите какви искуства сте имали и што сметате дека во вашите заедници е приоритет во однос на медиумската писменост? Еве јас да кажам. Сите организации имавме медиумски партнери и не беше тешко да ги пласираш продуктите, написите на медиумските партнери. Меѓутоа, споделувањето на другите медиуми одеше многу тешко и можам да кажам дека воопшто и не се случи кај нас во нашиот проект. Другите медиуми и портали не го отстапуваат просторот, доколку не се директно вклучени во проектот. Дали е тоа заради комерцијализација, дали е заради малите технички или човечки ресурси кои што ги имаат во медиумите и во порталите, не знам. Меѓутоа, треба да се работи повеќе на соработката помеѓу, затоа што тие се тие клучните чинители, медиумите, кои што треба да не поддржат во ова иницијатива, за да можеме ние да влијаеме на пошироката јавност. Не знам како искуството со другите партнери, меѓутоа, кај нас беше, иако сите производи, написи и линкови беа слободни за преземање, споделувањето и ре-споделувањето одеше прилично тешко. Ако е дозволено, ќе кажам дека навистина имаат проблеми. Јас ке зборувам за Велес, бидејќи ќе знам приликите во Велес. Значи, двете локални телевизии, за жал, една само од нив има информативна програма, во која што работи со една екипа. Тоа е екипа од еден новинар, еден снимател и еден монтажер и реализатор на програма во исто време. Кај веб порталите, состојбата е исто така тешка, симптоматична, барем за Велес. Се работи со двајца до тројца новинари, кои што во исто време се и фоторепортери, и се работи со еден човек кој што има задача да ги создаде продуктите и да ги администрира во исто време. Но тоа не значи дека ако сите ние сме поборници за вистината, дека не можеме да се ставиме во функција, дека не можеме да придонесеме, особено кога се работи за категоријата средношколци или нашата најмлада публика, која што од мали нози треба да ја поттикнеме и мотивираме, на вистина, да успева да чита и да се информира преку вестите кои што се на вистина сработени професионално,
и кои што не се лажни вести. Така мислам дека ќе застанеме на манипулацијата очи во очи и ќе можеме на некој начин да да се справиме со неа, а иначе сосема сте во право, за жал само капацитети изградени кога се медиумите во прашање, нели, да говорат почесто, да зборуваат на оваа тема имаат националните медиуми. Затоа што таму на вистина постојат редакции, тие функционираат, и може би можеме со нив исто така и од нив да побараме градење на партнерства, затоа што се со ресурси исто човечки и технички многу поопремени. Благодарам. Благодарам на сите. Како за крај, дали имате некои дополнителни прашања, нешто да продискутираме понатаму? Во ред, тогаш, јас сакам да ви се заблагодарам на сите. Ви благодарам за одличните презентации. Сметам дека навистина сте направиле сите огромен придонес во вашата заедница за подобрување на медиумската писменост. Сакам да им се заблагодарам исто така и на сите кои што беа присутни денеска тука на состанокот, мислам на презентацијата. Исто така и до моите колеги Филип и Виолета од Метаморфозис. Па се гледаме, се надевам во скоро време. До следно. Поздрав. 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 Чао, чао. Чао. Добро. Чао.